Доволно беше чекање. Од понеделник започнува акција против одредени обвинители кои што директно штитат политички и бизнис моќници, за кои постојат сомнежи дека долги години вршеле криминал во Македонија, порача премиерот Христијан Мицкоски. Вели на дел од луѓето во правосудството им била дадена шанса да почнат да ја работат својата работа, но сепак нема никакви резултати, туку гледаме само заштита на можни криминали сторени од моќници. Доволно беше чекање. Чекавме, дадовме шанса, доволно беше. Очигледно дека прежестоки се нападите наеднаш на диареја, грчеви во цревата, главоболка, температура, анксиозност и така натаму, која ќе треба да се подпише последниот указ за да се спроведе правдата. Кај поедини обвинители, за жал. Справување со можните инкриминирани кадри во правосудството се најавува веќе неколку месеци. Мицкоски порача дека планот како ќе се справуваат со овој проблем веќе е направен и вети дека нема да има шоу и спектакуларни апсења со цел некој да биде понижен, како што тоа беше во минатото. Не функционираме како естрада. И сигурно дека нема јас сега да кажувам како што тоа во минатото се случуваше, пред камери, пред медиуми или да носам специјални полициски единици, да понижувам луѓе, индивидуи и така натаму и така натаму. Имаме план, од понеделник почнуваме со имплементација на план. Мицкоски на пратеничките прашања од собраниската говорница рече дека има неколку стотици случаи во Министерството за внатрешни работи и финансиската полиција кои се наоѓаат во обвинителството за постапување и дека по нив не се постапува. Каже и дека таму има луѓе кои не ги интересира правдата, туку дека тие се нечии заробеници.